Добар ден на сите. Согласно член 38 од Статутот на Општина Битола, свикувам седница на Комисијата за безбедност на Советот на Општина Битола на 29.3. со почеток во 13 часот со следниот предлог на дневен ред. Годишен извештај за работа на Општинскиот совет за превенција на детско престапништво на Општина Битола за 2021 година. Кој е за вака предложениот дневен ред или имаме одредени дополнувања? Четири за, воздржани и против нема. Го погледнавте, колеги, извештајот, веќе е испратен кај сите по електронски пат. Станува збор за активности кои што се превземани во насока на превенција на децата од различни, нели, престапништва детски, како што е алкохол, деликвенција, криминал и така натаму. Ќе ве молам дали имаме одредени прашања или дискусии во поглед на извештајот. Доколку нема, кој е за извештајот за работа на Општинскиот совет за превенција на детско престапништво? Четири за. Воздржани и против нема. Со тоа заклучувам дека е усвоен извештајот за работа на овој совет и ја затворам денешната седница на Комисијата за безбедност.